Најмалку седум косовски државјани позитивни на коронавирусот влегле и излегле од земјава во понеделникот. Ваква загрижувачка информација до редакцијата на Алфа стигна директно од епидемиолози кои со месеци работат на детектирање на пациентите позитивни на ковид-19. Според информациите, странците во земјава влегле со цел да се тестираат за вирусот во некоја од приватните болници во Скопје, а по добиените резултати си заминале дома. Ова пак го вклучува алармот, каде странците се движеле и со кого имале контакт во часовите додека ги чекале резултатите од тестирањето, и дали можеби биле на шопинг во некој од трговските центри или пак на гости кај блиски пријатели од земјава. Министерот за здравство Венко Филипче вели не би бил изненаден ова да е точно, бидејќи знаел оти можностите за тестирање во Косово биле лимитирани. Вели растот на бројот на заболени во регионот го вклучил алармот надлежните да размислат за нови мерки на границите. Комисијата за заразни болести утрово препорача забрана за влез на граѓаните од Србија, Косово, Црна Гора и Босна и Херцеговина без негативен ПЦР тест не постар од 72 часа. Кога владата ќе заседава по оваа препорака, министерот немаше одговор. До сега немавме таква информација, но не би било изненадување со оглед на лимитираните капацитети за правење на тестови во Косово. Ние многу интензивно анализиравме податоци и од терен и од официјалните здравствени власти на сите овие четири земји, на Србија, Косово, Црна Гора и Босна, каде што во последниот период има зголемен број на заболени. За овие четири земји денеска до владата поднесовме барање да важи да за жителите, нивни државјани, мора да на влез во нашата земја имаат ПЦР тест не постар од 72 часа. Кога владата ќе го разгледува ова? Утрово беше донесен предлогот на утринскиот состанок на Комисијата за заразни болести, така да верувам дека во најскоро време ќе се закаже седница. Инаку земјите во регионот веќе превземаат мерки за спречување на вториот бран од коронавирусот. Дел од соседните држави воведоа задолжителен карантин за странски државјани. Други пак ги спуштија рампите за влез на странци.